Денеска во Центарот за култура Бели Мугри беа изложени цртежи од самостојна изложба насловена Икигаи, чиј автор е Блашка Миева од Скопје. Оваа изложба е на дела работени во акварел, но не на хартија, туку на платно, а денеска во салонот на Центарот за култура Бели Мугри беа изложени 20 дела работени во две техники, акварелна и акрилна техника. Изложувам 14 слики кои се дел од техниката акрил-акварел и се истражувања од двете техники симултано. Изложувам 14 дела кои се работени на инспирација на темата икигаи, што всушност е јапонски концепт и подразбира смислата на животот. Како што е целиот период оваа година, всушност сите од нас некако ја бараме таа смисла на животот и се преиспитуваме себе си, така што мислев дека е доволна провокација да направам и неколку дела на оваа тема. Така што многу ми е драго што прв пат излагам во Кочани. Проектот е во годишната програма на Националната установа Центар за култура Бели Мугри, финансиран од Министерството за култура на Република Северна Македонија.